Check this. И поздрав, момци, со вас е Крис Родман и денеска ќе снимеме туторијал како да ставите чат ид во сам. Многу мина ми баравте, така да сега моментално снимав, но ми беа слушалките во лаптопот уклучени од телефон и не се слушаше добро звукот. И се што ви е потребно да имате една ваква папка чат ид. Јас го симнав ова од Саши, имаше линк на форум, така да овие два фајла ги влечете и ги пуштате на десктоп. Откако сте го тоа направиле, идете само десен клик на овие два фајла и cut. И откако сте го тоа направиле, одите каде што ви е сместена вашата кета, мене ми е во D, и само одите paste. Мене вака ми излегува, бидејќи имам, така да не е проблем, ете така. И сега одиме на нашиот сервер да видиме дали модот работи. Нема да го стопирам видеото. Нема да го стопирам видеото, ќе чекаме да се лоадира, односно да влеземе ингейм. Тоа админ панелот еднаш се зезна во едно видео и го видеа некој од вас, така да нема везе тоа. Панелот е сменет, сега ќе го покријам. И така, значи, еве го конечното видео од туторијал. Некој знае како да намести, некој не, па си реков, зошто не снимам, можда некој кој не знае ќе му помогне. И така, еве сме ингейм. Сега си пишеме пасворд, па админ панел. Значи, ова тука ќе биде покриено, како што можете да видите. И еве, момци, модот работи, Майкл Роне 104 ID. Сега ќе испробаме на самиот В42 е. Ете, на Крис Родман 42. И ние сме ID 42. Така да, момци, се надам дека ви се допадна овој туторијал. Доколку ви се допадна и доколку ви помогна, пишете долу во коментари и оставете лајк, шер и сабскрајб и пишете некои други туторијали што да снимеме, така да се гледаме во наредното видео. Поздрав, момци. Situation's getting worse.